Кратка најава на денешните содржини во дневникот. ВМРО ДПМН е традиционално ја започна председателската кампања од Охрид. Иако денес официјално започна кампањата за председателските избори, вниманието на јавноста насочено и кон предвремените парламентарни избори. Наставникот се претвори во административец и ја изгуби својата основна улога, обвинија од ВМРО Народна партија. Се состана Советот на градски татковци, ке дискутираат за развојните планови на Охрид. Слаб интерес од закупување недвижности во Обштина Дебарца. Раздвижување се очекува со изградбата на автопатот Охрид-Кичево. Ова е само краткиот преглед на содржините кои ќе ги гледате во дневникот по временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме умерено облачно време со врнежи од дошт, беше измерен воздушен притисок од 1008 хектопаскали, а дуваше и засилен ветер од југозапад. Утре во поголемиот дел од Европа времето ќе биде нестабилно со врнежи од дошт. Врнежи од снег се уште ќе има во областите на Алпите и Пиренеите, а сончево време во поголемиот дел од Скандинавија. Дневните температури ќе се движат од 7 степени во Осло до 21 степен во Анкара. На Балканот утре времето умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од дошт проследени со ветер. Дневните температури од 11 до 19 степени. Инаку западните делови на Хрватскиот полуостров Истра синоќа беа погодени од циклон кој предизвика поројни дождови и град. По циклонот температурите во некои делови на Хрватското крајбрежје се спуштиле до 9 степени. Во Македонија во вторник времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Попладне се очекува дестабилизација со услови за слаби локални врнежи од дошт кои ќе ги има во западните и северозападните предели. Утринските температури од минус 1 до 6, а дневните до 17 степени Целзиусови. Во Скопје утринската температура ќе се движи до 3 степен, а дневната ќе достигне до 13 степени Целзиусови. Во Охрид утре времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, додека попладне се можни услови за локален дошт. Утринската температура во нашиот град 2, а дневната ќе достигне до 11 степени Целзиусови. Во наредните 3 дена во Охрид времето ќе биде облачно со врнежи од дошт. Дневните максимални температури ќе се движат од 11 до 13 степени Целзиусови. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Стоп шоп акција. 4 литри битолско млеко за 189 денари. Ципирипи 10 денари. Хепи Туна 59 денари. Сите видови на глис шампони 113 денари. Омнио Бјанко, пена за чистење теписи и каучи, 163 денари. Стоп шоп, гледај да ти се исплати. После 7 успешни години, ПЗУ Дарон ја отвори втората лабораторија во Охрид. На улица Јане Сандански 57, во препознатливиот стил на Дарон, на пациентите им ги нуди сите услуги под исти услови како и досега. Овој пат по-достапни и по-пристапни, со собствен паркинг простор за пациентите. Со докажаниот квалитет и точност на резултатите, потврден со надворешната контрола на квалитет и добиениот престижен сертификат на Биорад за 2013-та, Дарон уште еднаш покажа дека со посветена и континуирана работа во интерес на пациентите може да се постигнат успеси достојни за почит. Новата лабораторија на ПЗУ Дарон е лоцирана во непосредна близина на познатиот мини-маркет. Дарон. Вкус кој не се заборава. Акцијски цени во Бако. 100% матичен сок Боровница 350 денари. 100% матичен сок Калинка Аронија 330 денари.
1 килограм интегрални постни грисини 99 денари, 1 килограм локум паша фастак 300 денари, 1 килограм локум паша лешник 260 денари, 1 килограм локум чоколаден фастак 550 денари. Хранете се здраво, живејте долго. Сопроизводите на Бако. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Уште една голема победа започнуваме од револуционерно Велгошти. ВМРО-ДПМН е со овие зборови денес ја започна председателската кампања токму од ова Охридско село. Кандидатот за председател Ѓорѓе Иванов рече дека секогаш бил со граѓаните за да види што мислат и што ги мачи и дека тоа ќе биде мото и во неговиот втор мандат. ВМРО-ДПМН ја започна председателската кампања од Велгошти. Денешниот ден беше посочен како ден од кога во Велгошти и Охрид пред една година била извојувана најголемата победа на ВМРО-ДПМН. Таа символика ќе биде водилка и на овие председателски избори, а Велгошти како место од каде започнале многу револуционерни походи ќе ја детерминира нашата иднина, рече градоначалникот Никола Бакрачевски пред многубројните присутни во салата Тодор Александров. И денес од овде ќе испратат силна порака дека ние никогаш не сме биле наши нивни, никогаш не сме биле тоа што не сме. Туку сме и секогаш ќе бидеме едно, македонци. А нашата држава била е и ќе биде Македонија. Охридските пратеници Харалампие Шокаровски и Александар Николовски зборуваа за достигнувањата на председателот Ѓорѓе Иванов, кој според нив е вистинскиот избор со чија помош оваа генерација ќе ги живее идеалите на илинденците за живот во самостојна и суверена Македонија. Оваа политичка гарнитура, која моментално ја предводи Република Македонија, олицетворена во председателот Ѓорѓе Иванов и премиерот на Република Македонија Никола Груевски, докажа како се води државата и како треба домакински и одговорно да се грижиме за националните интереси. Ноќес кога дојдов од Цирих и македонската диаспора во Швајцарија ми рече да ми пренесам дека диаспората е за председателот Ѓорѓе Иванов да биде повторно председател на Република Македонија. Цела македонска диаспора во Европа е позади председателот. Со нескриено задоволство што кампањата започнува од победничко Велгошти, пред присутните се обрати кандидатот за председател од ВМРО-ДПМН Ѓорѓе Иванов. Секогаш Велгошти дава големи луѓе, по кои е познат Велгошти. Ги имам и во мојот кабинет луѓе од Велгошти. Луѓе посветени на Македонија. Секој пат сум бил со вас, со граѓаните. Секој пат сум сакал да знам што мислат граѓаните. Секој пат сум бил меѓу луѓето да дознаам што ги тишти, но покажавме дека кога работиме како тим, заедно со премиерот, заедно со министрите, заедно со пратениците, заедно со советниците, заедно со градоначалниците, промените се видливи и граѓаните се што ни забележале во работата се е постигнато. Како резултат на тоа ја имам и ова сала, која имаме реновирано и училиштето. Почнува да се гради водоводот. Сите работи на кои сте укажале како граѓани, кога тимот се е посветен, знае да ги исполни сите тие барања. Иванов ги покани сите симпатизери и негови поддржувачи да присуствуваат на вечерашниот голем митинг во Охрид, кој ќе се одржи на градскиот плоштад Свети Климент Охридски со почеток во 19 часот.
СВР Охрид презема низа мерки на превентивен и оперативен план за безбедно одвивање на вечерашниот митинг во Охрид, поврзан со председателските избори. Мерките првенствено се однесуваат на сообраќајно превентивно обезбедување кои се одвиваат со предупредувања на сите неправилно паркирани патнички и други моторни возила по должината на булеварот Туристичка и во центарот на градот. Заради потребата од безбедност и сигурност во сообраќајот, СВР Охрид со апел до граѓаните за користење на собствените патнички и други моторни возила само доколку е тоа необходно. Иако денес официјално започнува кампањата за председателските избори, вниманието на јавноста насочено и кон предвремените парламентарни избори. Некои од политичките играчи се уште го чекаат крајниот рок за доставување на кандидатски листи за пратеници, додека други веќе излегоа со подетални листи кои до крајниот рок неминовно ќе претрпат одредени измени. Информациите ќе ги започнеме со кандидатските листи за пратеници од ВМРО ДПМН, најголемата владеачка партија кај нас. Информации кои се уште се на граница со спекулација. Официјалниот став на партијата останува дека целосните листи на кандидати за пратеници за предстојните предвремени парламентарни избори во сите единици ќе ги знаеме до 29 март. Најголемата опозициона партија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на неодамно одржаниот конгрес генерално ја усвои листата на кандидати за пратеници, меѓутоа одлучи да му даде мандат на председателот на партијата до крајот на законскиот рок за поднесување на кандидатурите кои стекува на 29 март да ги изврши потребните дополнувања и измени. Само за споредба на предходните парламентарни избори, кога од Социјалдемократскиот сојуз од Охрид имаше само еден кандидат за пратеник, овој пат на листата се тројца. Тоа е председателот на Обштинската организација на СДСМ, Томислав Тунтев, на втората позиција, потоа Митре Велјановски, пратеник во последниот собраниски состав кој се најде на седмата позиција, како и Мишел Силјановски на 19-тата позиција. Информациите кои доаѓаат од помалите партии речи се идентични. Ванчо Костовски, председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна од Охрид, вели дека извршниот комитет на партијата по налог на централниот веќе ги составил листите, а тие најдоцна до утре ќе бидат познати на јавноста. Од Граѓанската опција за Македонија Гром, председателот на Обштинската организација Лјупчо Настовски, објаснува дека за два дена ќе се одржи состанок на Централниот комитет на партијата во Скопје, после кој ќе бидат обелоденети официјалните листи на Гром. Слични се информациите кои доаѓаат од ПЕИ. Сејадин Џафери, портпаролот на партијата за Европска иднина, не информира дека за утре во 18 часот во Гостивар веќе закажан состанок на Централниот одбор на партијата, после кој ќе се знаат целосните листи на кандидати за пратеници за предстојните предвремени парламентарни избори во сите единици. Наставникот се претвори во административец и ја изгуби неговата основна улога, обвинија од ВМРО Народна партија. Оттаму со забелешки за екстерното оценување, електронскиот дневник и за другите реформи во образованието. ВМРО Народна партија со обвинување до владата дека наставниците прераснуваат во административци. На денешната пресконференција тие рекоа дека со сите новини кои се воведени во образованието во изминативе години, наставниците ја изгубиле својата вистинска улога. Јоне Станковски од Охридскиот огранок на партијата смета дека екстерното оценување, како една од последните реформи во образовниот систем, представува еден целосно промашен проект. Според него, бесполезно е наставниците во текот на целата учебна година да вложуваат труд, за потоа со само еден тест тоа да биде занемарено. Од ВМРО Народна најавија дека тие се подготвени да направат бројни промени во образованието во периодот по изборите. Наметнувањето на иновациите кои ја гушат креативност на наставникот влијаат демотивирачки и секој нов училишен ден наместо представа мотив и инспирација за наставниот кадар, тој представува стрес. Страф од ненавена посета на инспекторските служби кои својата некогашна советодавна улога веќе сега ја имаат претворено во тенденциозна казнена функција. Наметнувањето на разните техники кои боже представуваат не знам каква новина во образовниот систем, привенсуваат за еден невиден шаблонски пристап на работа кој го искатва законското право на наставникот да биде креативен, пред се исполнет и желен да го пренесе знаењето на учениците на начин на кој што наедноставно тие би го разбрале. Жалосно е што овие техники се наметнуваат од лица кој има најмалку стаж во воспитно-образовниот процес.
Денес се состана Советот на градски татковци. Средбата има за цел да се донесат развојни планови за градот од економски и туристички аспект. Од нив се очекуваат предлози и сугестии за важни инвестициски зафати, како што се изградба на пензионерски дом и рестартирање на нефункционалните стопански објекти. Денес се состана Советот на градски татковци. На работната средба тие ги разгледуваа развојните планови од економски и туристички аспект на градот. Локалниот економски совет на чело со градоначалникот Никола Бакрачевски разгледуваа повеќе точки важни за развојот на градот, меѓу кои за автокампот Андон Дуков. Именно како што знаете, со комисија која беше формирана во рамките на економскиот совет на владата на Република Македонија се направи увид на сите автокампови кои што во моментот функционираат на околу Охридско езеро, значи во Охрид и во Струга, и беа дадени генерални смерници околу можностите за иден развој на овие автокампови. Тема на состанокот беше и изградбата на индустријската развојна зона на Мауцкер. Градоначалникот од Советот на градските татковци во интерес на градот побара нивен личен придонес за изградба на долго очекуваниот пензионерски дом во Охрид. Понатака имаме информација од страна локалната самоуправа за изградба на пензионерски дом во Охрид, заложба која што ние силно ја поддржуваме и ги стимулираме не само приватните инвеститори и сите оние институции кои што сметаат дека Охрид е вистинско место за градба на едни вакви пензионерски доми, а кој што представува една неодложна потреба на населението во Охрид. Сакаме во овој момент да ги поттикнеме на членовите на Советот на градски татковци, секако нивните пријатели, нивните соработници и нивните бизнес партнери да прават јавен интерес и евентуално да ни предложат идеи за реализација на овој голем проект. На дневен ред беа ставени предлози како да се рестартираат нефункционалните стопански објекти во градот за да се создадат нови работни места. Советот на градски татковци го разгледа и воведувањето на нови чартер летови кон Охрид и креирањето на стратегијата за економски развој на градот. Обштинските административци на работилница за поголема ефективност во работењето. Работилницата следеше по 6-месечната обука за самооценување на обштинската администрација по теркот на британската државна администрација. Целта според локалната е да се зголеми нивото на професионалност во работата со граѓаните и правните лица. Раководителите на секторите во локалната самоуправа и други вработени од сите сектори во општината на дводневна работилница во Маврово ги одредуваа приоритетите за зголемување на нивната ефикасност. Станува збор за активност во рамките на 6-месечната обука на општинската администрација за поголема професионализација во работењето со граѓаните, односно проектот за самооценување на општинската администрација. Во рамките на целокупната обука, како пример се земале практиките во работењето на британската држава. На ова дводена работилница се работеше пленарно и во групи. Резултатите ќе ги добиеме наскоро и во електронска форма од модераторите, односно од Центарот за управување со промени. Што значи тоа? Тоа значи дека 6-месечните обуки полека завршуваат, а се во насока, како што реков, на поголема професионализација на општинската администрација. И се надеваме дека од тоа бенефит најмногу ќе имаат и ќе биде видливо, ќе имаат граѓаните, се разбира, на Општина Охрид и сите други правни лица кои имаат потреби од услуги на Општинската администрација. Според Джантовски, главна цел на дводневната работилница е да се донесат стратешки мерки за подобрување на ефикасноста на општинската администрација. Тој информира дека по добивањето на финалниот извештај од организаторите на работилницата ќе се пристапи кон изготвување на акционен план за тоа како ќе се спроведуваат овие мерки. Инаку обуките и оваа работилница ги спроведуваа Британската амбасада и Центарот за управување со промени од Скопје. Слаб е интересот за купување на недвижности во општина Дебарца. Куките и земиштето се продаваат по паушални цени во зависност од атрактивноста на локациите. Раздвижување на овој пазар се очекува со изградбата на автопатот Охрид-Кичево.
Во општина Дебрца слабо оди продажбата на недвижнини. За купување куќи и земјиште нема интерес, кажуваат од агенциите за недвижности. Цените за земјиштето и објектите се формираат паушално во зависност од атрактивноста на земјиштето и постоечката инфраструктура, кажува Александар Трајковски од агенцијата за недвижности Енхелеа. Дебрчани мора да ги решат проблемите со урбанизацијата и укрупнувањето на имотите, смета тој. Трајковски очекува со изградбата на автопатот Охрид-Кичево да се раздвижи пазарот со недвижности во оваа општина. Жителите може да излечат економски бенефит, укажува Трајковски. Апелирам до луѓето што имаат таму недвижност, односно парцели, да се информираат подобро доле во општина, да ја видат трасата, да размислуваат околу укрупнувањето, да размислуваат со некој предлог, односно и државата треба да даде предлози. Кај ќе се тие клучки, кај ќе се собраќаните решенија на парцелите, да имат слика како би добиле нешто. Ако се затекнати во ситуацијата, бизнисот не признава затекнатост и тоаш тој што е информиран и што се групирал и што настапил кај некој инвеститор ќе имат бенефит, а тој што на некој начин спиел, ништо нема да добие. Од општина Дебрца за период од 2013-2014 година не може да се пофалат со голем број продадени објекти, но укажуваат дека продажбата на недвижности во селата во Дебрца е во нагорна линија. Како причини ги наведуваат регулирањето на собственоста на недвижностите и изградбата на автопатот Охрид-Кичево. Од локалната самоуправа укажуваат дека општината се соочува со миграција, која пак влијае врз интересот за изградба на нови куќи. Во Дебрца има 5 индустријски објекти кои ги смениле собствениците и се чека на нивно заживување. Во моментов објектите се продаваат според градежната вредност на објектите и во зависност од локацијата, а вредноста се утврдува според просечната цена по метар квадратен по катастарска општина каде припаѓа земјиштето. Цената според одлука на Советот варира од 150 до 1600 денари за метар квадратен, но има недвижнини кои се продаваат и за повисока цена, информираат од општината. Во општина Дебрца е во тек изработка на урбанистички планови за повеќе населени места. Во моментов како поатрактивни за купувачите се локации и куќи во селата Оровник, Горенци, Мешеишта, Требеништа и Волино. На 40-тото издание на фестивалот Млада камера, кој се одржува во Уничов, Република Чешка, Антонио Велјановски од Охрид ја доби третата награда за документарниот филм «Поет на мал народ». Документарниот филм представува портрет на македонскиот поет Славе Ѓорго Димовски, а приказната се следи преку три негови песни «Куќа», «Траума» и «Ноќта е црна, Либе Марија». Покрај поетот во филмот настапуваат Верица Недеска, Катерина Петреска, Александра Котушеска, како и музичка илустрација на етногрупата Љубојна. Антонио Велјановски ја следи завршната година на Филмската академија ФАМУ во Прага, од која излегле познатите режисери Оскаровци, Милош Форман, Иржи Менцел, Емир Кустурица и други. Невладината организација Женски центар Бисера од Охрид денес одржа трибина на тема семејно насилство. Во соработка со Средното економско училиште и одделот за превенција при СВР Охрид, денес во просториите на Охридската гимназија се одржа советување на тема мерките на превенција од семејно насилство. Гостин предавач на трибината беше господин Живорад Савич од одделот за превенција при СВР Охрид. Целна група беа учениците од економското училиште од 3 и 4 година, на кои им беше презентиран протоколот на полицијата во случај на семејно насилство. Сега да погледнеме која е темата на денешната Медика Инфо. Следува најавата на Ирена Трајковска. Ве поканувам во денешната Медика Инфо. Интересна тема, интересен соговорник, господин Владимир Панзов, меѓународен едукатор и семеен тренер за алкохолизам, инаку председател на Сдруженијето на абстиненти здрав живот од Скопје, ќе биде гостин во денешната Медика Инфо. Ке зборуваме за состојбата на зависност од алкохол и алкохолизам, ке ги поместиме оние бариери кога станува збор за сваќањата на
би рекле табу темата алкохолизам, ке ги скршиме сите предрасуди кои што владеат со оглед на синдромот на менталитетот кој што владее во ова наше поднебје и може би ке разубедиме дел од нашите гледачи кои што не сакаат да се понесат со состојбата на алкохолизам, за сите оние кои што не се во можност да се справат со состојбата на алкохолизам и за сите оние кои што имат желба да ја надминат оваа состојба, ке позборуваме за новата идеја отварање на клуб на лекување алкохоличари токму во Охрид. Господин Владимир Панзов и Медика Инфо ве покануваат во продолжение. 15 години од НАТО борбардирањето на Србија. Следуваат вестите од светот. Србија денеска одбележува 15 години од агресијата на НАТО врз некогашната Југославија, каде во текот на 79-дневното бомбардирање беа убиени најмалку 2500 лица, а повредени повеќе од 12500. Одлуката за бомбардирањето за прв пат во историјата е донесена без одобрение на Советот за безбедност на Обединетите нации, а наредбата на тогашниот командант на сојузничките сили Весли Кларк му ја издал генералниот секретар на НАТО Хавиер Солана. НАТО користел муниција со осиромашен ураниум, кој веќе со години остава последици по здравјето на граѓаните. Експертите потврдиле дека врз Србија за време на бомбардирањето паднале 115 тони радиоактивен материјал, поради што во овие години се очекува експлозија на болниот рак. Со низа комеморативни собири ширум Србија денеска се одбележува денот на сеќавањето на жртвите од бомбардирањето од страна на НАТО. На споменобележијата, подигнати во знак на сеќавање на воените и цивилните жртви, венци ќе положат председателот на Србија Томислав Николич и представници на владата и локалните власти во Србија. Делегација од 53 земји, вклучувајќи ги лидерите на Соединетите Американски држави, Кина и Јапонија, преговараат за намалување на залихите на нуклеарен материјал и за подобро обезбедување со цел тој да не дојде до рацете на терористите. На самитот не учествуваат Северна Кореја и Иран. Самитот за нуклеарна безбедност во ХАК е можност за итен состанок на групата 7 за руската анексија на Крим. Судирот меѓу Западот и Русија околу Украина, според аналитичарите, веќе подсетува на студена војна. Председателот на Русија Владимир Путин не е во ХАК. Таму е шефот на дипломатијата Сергеј Лавров. Соединетите Американски држави и Европската Унија веќе воведоа санкции за некои членови од блискиот круг соработници на рускиот председател Владимир Путин. Египетската телевизија јави дека судот пресудил смртна казна за 529 поддржувачи на одстранетиот председател Мохамед Морси и неговото муслиманско братство. Тие се осудени за напади на полицајци и разни други криминални дејствија за време на насилните демонстрации во август. Тие можат да се жалат, а нивниот адвокат изјавил дека немал ни време да ја спреми одбраната. На многу од обвинетите им се судело во отсуство. Бројот на жртвите од лизгање на земјиште во западната американска држава Вашингтон се зголеми на 8, а уште 8 лица се повредени, соопшти канцеларијата на шерифот во Арлингтон, но ова не е конечниот биланс. Весникот Сиетл Таймс објави дека спасувачките екипи во кои работат стотина лица на копно и во воздух ќе продолжат денеска да трагаат по 18 лица чија судбина не е позната по лизгањето на земиштето предизвикано од поројниот дожд, од кој дел од планината се одронил и паднал над куките и автопатот околу 90 км североисточно од Сиетл. 18 исчезнати лица живееле на местото на кое паднал делот од планината. Геолози го наблюдуваат регионот од воздух за да проценат како да го стабилизираат теренот и да ги заштитат спасувачките екипи. Германските цариници запленили пакет за Ватикан во кој се наоѓале 14 презервативи со кокаин, пишува весникот Билд ам Зонтаг. Кутијата со 340 грама кокаин, проценет на износ од околу 40.000 евра, била откриена уште во јануари годинава на меѓународниот аеродром во Лајпциг.
Дрогата била испратена од една јужноамериканска држава, била ставена во презервативите во течна форма и адресирана на главното седиште на Ватиканската пошта. Властите го предале пакетот на Ватиканската полиција, која требало да го следи и да го уапси лицето кое што ќе дојде да го подигне пакетот. Меѓутоа, непознатиот примател најверојатно бил предупреден, па не дошол да го подигне пакетот. Истрагата се уште отворена и ја води канцеларијата на Интерпол во Ватикан заедно со германската полиција. Ова е се во ова издание на Дневникот. Останете со нашата програма. Пријатно.